Втората награда предприемач на годината 2014-та во категоријата Мали предпријатија оди кај предприемач од областа на градежништвото. Малиот семеен бизнис од областа на трговијата, основан во 1992-та година, се прошири и во областа на угостителството и градежништвото. Од 2002-та година до денес, Urban Plan Construction и неговиот менеджер се гордеат со стотици квадратни метри изграден или реновиран простор за различни намени. Новата инвестиција во производство на песок, како и линијата за производство на бетон, ќе го продолжи постојаниот раст на компанијата и ќе го зголеми бројот на вработените, кој сега изнесува 32.